Трендот на иселување на младите од земјава ќе продолжи, бидејќи државата нема соодветен долгорочен систем и стратегија за задржување и егзистенција за лицата кои завршуваат средно или високо образование. Ова е ставот на Ристе Ѓорѓев, магистер по евроинтеграција кој работи во Организацијата на жени парламентарки при Европскиот парламент. По завршувањето на студиите, откако не успел да се вработи во родната земја, тој половина деценија лебот го печели надвор. Има многу недостатоци во системот, преголема партизација, преголеми влијанија на партиите во нормалниот секојдневниот живот, несоодветни реакции на институциите на многу проблеми на граѓаните, непонудување на перспектива за младите луѓе кои се образуваат и кои сакаат да успеат тука, и непонудување на решенија на некои од најобичните проблеми. Неодамна струмичката граѓанска платформа Граѓанска демократија излезе со бројка дека околу 80 на сто од младите струмичани сакаат да заминат од Македонија. Како причини ги навеле сиромаштијата, невработеноста и ниските плати. Така, на прашањето дали би се иселиле од Македонија, дури 272 или 79 од сто од испитаниците одговориле со да, а 74, односно 21 процент со не. Дали имаат член од семејството или потесното опкружување кои што ја напуштиле државата, 78 проценти рекле да, а 22 не. Се претпоставува дека од Македонија изминативе години се отселиле околу 500.000 граѓани, претежно во европските држави, кои претходно успееле да обезбедат бугарски пасош.